Почна трката за студентски индекс. Завршени матуранти се обидуваат да си обезбедат едно од 5200-те понудени слободни места на Универзитетот Гоце Делчев на вкупно 13 факултети. 11-та година поред универзитетот се обидува на еден интегриран, уникатен начин на едно место заедно сите факултети, сите студиски програми планирани согласно конкурс во Штип и во наставните центри на универзитетот да ги организира пристојно своите уписи. Согласно конкурсот на универзитетот се планирани 5200 слободни места, околу 3000 во редовната квота, околу 1200 во квотата за кофинансирање и 900 во квотата за вонредно студирање. Првиот ден документи поднесе околу 700 заинтересирани, што е помалку од предходните години, но тогаде сепак се задоволни од досегашниот интерес. Интересот е на сите факултети, факултетот за медицински науки посебно, факултетот за туризам и бизнес логистика, особено одредени студиски програми како што е бизнес логистиката, студиска програма во Скопје, во Гевгелија, но и на сите други факултети каде што кандидатите одредили или сакале да се запишат на некој од факултетите. А она што е најважно е жетта на идните студенти за знаење споена со нивната амбициозност и планови за собствената иднина. Геологија. Зошто геологија, зошто во Штип? Затоа што ми е во родниот град и е поблиску и геологија има единствено на УГД во Македонија. Дизайн, моден дизайн и угодов во факултет затоа што е во мојот роден крај и е многу добар и слушам дека има многу добри коментари од него. А каде се гледате во иднина со таа? Па во некоја фирма, некако собствена фирма, дизајнер, така нешто. Го одбрав ми е факултетот на медицински науки, пред сега го одбрав Гоце Делчев, бидејќи ќе ги имам сите бенефиции на топлија дом. Инаку од универзитетот соопштија и дека документите на средношколците, кои во моментов полагаат државна матура, ќе бидат примени и по завршување на рокот, се со цел да им се излезе во пресред. Вториот уписен рок е на 25 и 26 август, а третиот на 5 и 6 септември.